10-те градови низ државата што се вклучија во акцијата „Нахрани 10.000“ ја надминаа планираната храна која што сакаа да ја соберат, обезбедувајќи 6 тони храна наменета за социјално загрозени категории лица и семејства. Илјадниците граѓани и десетината компании кои се вклучија во акцијата донираа ориз, грав, сол, шеќер, брашно, тестенини, масло за готвење, грашок, конзервирана риба, супа, бисквити, кечап, леќа, конзервирано овошје и зеленчук. Како што велат од акцијата, при собирањето на храната помогнале над 200 волонтери од дваесетина организации, кои изминатиот период ја пакувале храната во пакети и започнале да ја делат на социјално загрозените граѓани од нивните општини. Акцијата покажа дека хуманоста е силна страна на нашите сограѓани, па затоа се надеваме дека ќе се зголеми нивниот интерес со посебен фокус на компаниите, велат од акцијата „Нахрани 10.000“.